За неумоливоста на времето. Дните на човекот се како трева, како полски цвет, така прецутува тој. Ќе дувне ли над него ветар и веќе го нема, и местото негово веќе не го памети. 102 Псалм, 15 и 16 стих. Човечкото постоење е минливо како полски цвет што пресушува под жегата на сонцето. Силата, убавината и постојаноста што човекот ги смета за свои, се кревки и лесно се распаѓаат пред немилосрдноста на времето, оставајќи единствено сеќавања што бледеат со миговите. Оваа преодност не учи на смиреност. Вредноста не лежи во привремените достигнувања, туку во длабочината на внатрешното битие. Човекот што ја прифаќа својата минливост и се стреми кон духовна и морална цврстина, го надминува времето. Неговата вистинска трајност не се бори со дните, туку со значењето што го оставил во светот и во душите околу себе. Дните на човекот се како трева, како полски цвет, така прецутува тој. Ќе дувне ли над него ветар и веќе го нема, и местото негово веќе не го памети. 102 Псалм, 15 и 16 стих.